Добре дојдовте во новата авантура на Теди со наслов Теди и Дино. Дечиња, ајде да се подсетиме како изгледа мечето Теди. Теди има две мали уши, кратко убавче, меко крзно, ситни кафени очи и секогаш е насмеано. Денес ќе ви раскажам како мечето Теди ги започна своите авантури. Тоа се случи еден убав сончев ден, кога на небото имаше само три облачиња. Теди се обидуваше да се сети каква форма имаат облачињата. Првото облаче беше во форма на круг. Тоа беше лесно. Но облачето до него, а тоа до нив. Ајде да размислиме каква форма имаат другите две облачиња. Така е. Тие се во форма на триаголник и квадрат. Теди се насмевна задоволно и влезе во големата соба со играчки. А собата со играчки е целиот свет на Теди. Таму има топки, коцки, пирамиди, и еден зелен диносаурус. Сите беа наредени до ѕидот. Жолтата пирамида стоеше врз сината коцка. А што се наоѓа под диносаурусот? Браво! Под Дино се наоѓа шарената топка. Мечето го зеде големиот зелен диносаурус враце. Што ли треба да направам за да се движи овој диносаурус? Размислуваше. И тогаш зелениот диносаурус Дино ја отвори устата и гласно рече: Здраво, Теди! Ти си добро мече и јас сакам да ти помогнам. За да можам да се движам, треба да ја завршиш оваа низа. Погледни. Ајде да му помогнеме на Теди да се сети која форма треба да ја нацрта. Точно така. Следната фигура во низата ќе биде синиот круг. Сигурно знаете како завршува приказната. Така, Теди го нацрта синиот круг на празната линија и диносаурусот почна да се движи. А потоа започна играта и забавата. Довидување до следната авантура со мечето Теди.